Драги мои, ви посакувам убав, среќен и берикетен ден. Јас сум во кујната во Етно село. Со огромно задоволство и среќа дека и денеска сум токму заедно со вас, нашите верни гледачи на емисијата Вкусот на традицијата. Многу одамна размислував околу моите пријатели, кои што се турци и албанци и живеат во Македонија, и токму денеска и во оваа емисија ги поздравувам сите и што ги познавам и што не ги познавам, турци и албанци во Македонија. Бе фантастично изненадена кога многу пати бев во нивните семејства на гости. Бев пречекана, знаете како велат они, како бего да дошол на гости. Толку вредни домакини, толку убави специјалитети, толку убави јадења, и токму оттаму ја добив идејата за мој предлог за денешниот рецепт на денот, а тоа е кадајфот. Еве пред мене овој убав кадај подготвен. Во Македонија е превземена оваа рецепта уште за времето на Отоманската империја. Со текот на годините имаме многу модифицирања на рецептите. Значи, домакинките го осовременуваат овој рецепт и го прават кадај со фил, разни видови на филови, многу современи состојки, и сето тоа го прават во ролни, го виткаат како баклави, со фстеци, со други додатоци, со лешници и така натаму. Така да и јас се потрудив да научам да го направам овој кадеј, го ставив на една од страниците на македонскиот традиционален готвач, затоа што нашите домакинки во Македонија останало обичај јадет кадајфот да го подготвуваат во недала и се јаде после семејниот ручек. Начинот на кој што се подготвува овој кадеј, гледате како е пресечен, како навистина конци-конци, се прави кадајфот само од брашно и од вода. Можете да го сретнете на пазар и во една убава жолта боја, става значи прехранбени бои, така да биде поинтересно во текот на приготвувањето и така да наликува, меѓутоа јас го сакам оригиналниот белиот кадајф. За него ни е потребен еден плех, една тава со број 28. Евентуално, ако немате 28, можете да користите и тава број 30 за печење. Ке ја намастиме со масло. А да не заборавам, додека го правам сето ова, прво ќе го направам шербетот. За шербетот ми е потребно 750 грама шеќер и 1 литар вода. Додека јас го редам кадајфот и шербетот ќе биде готов, ќе го оставам да се излади. И така изладен, ќе го ставам врз топло испечениот кадеј. Значи, за овој рецепт ни е потребно ладен шербет, топол кадеј. Нека си зоврие сега шекерот, со водата ќе ни биде потребно 10 минути. И потоа внатре ќе го додадам ванилиниот шекер, кора од лимон и еден сок од исцеден лимон. Вака намастен плехот, го ставам кадајфот. Тој се рони, меѓутоа ќе го сместам убаво во тавата. Половина од кадајфот ќе го испечам. Ќе притиснете слободно со рацете, не му се плашете, затоа што тој се попарува после. Притиснувајќи вака, да слушате како крцкање кога одите по свежо паднат снег. Ќе му става малку масло. Знаете зошто се става масло? Кога ќе го попарите после со шербетот и кога ќе го послужите, да се двои. Секое конче да се двои, да не се залепи кадајфот. Ке му ставам предходно добро исчистени ореви. Малку суво грозје од оскора врз оревите
И сега ќе ставам малку масло. Вака подготвен кадајфот го ставам во загреана рерна на 150 степени да се запече. Кога ќе се почувствува убав мирис на испечено тесто и кога ќе зарумени, кога ќе пробате некој од оревчињата да почне да крцка, тоа значи дека е време остатокот од кадајфот да го ставам одоскора и повторно да го испечам. Додека се пече кадајфот, веќе шербетот изовре. Еве, врие веќе неколку минути, ќе забележите дека ќе почне да вади бели меури, пена од озгора. Тоа значи дека шербетот е скоро готов. Не треба многу вриење за кадајфот, значи не треба да биде многу густ шербетот, како понекога што го се прави за тулумби, за баклава, онако ќе повлечете со лажицата да се влечат конци. За кадајфот не треба да биде толку густ. Може уште која минута да поврие и ќе биде готов и ќе го тргнам настрана да се излати. Шербетот за минутка две е веќе готов. Време да доставам едно пакетче ванилин шекер. Изрендана кора од еден лимон. Знаете дека во традиционалните наши сладки редовно ставам кора од лимон. Тоа ми заменува многу, многу зачини во денешното време. И време за сок од еден исцеден лимон. И веќе го тргам шербетот на страна. Тоа е готов. И ке чекаме да биде испечен кадајфот. Ке го оставам да се излади на собна температура, природна. Одлично, супер. Еве гледате како на бабрија зрната од топлината од сувото грозје и оревчињата се подпеченки. Да пробам. Како крцка за мерако. Нарете, вториот дел од кадајфот, и еве гледате оваа ролна, предвидена токму за оваа тепсија. Повторно со рацете, ќе го натиснете и од озгора ќе му ги додадам преостанатите оревчиња. Така лефтерно од озгора. И уште малку суво грозја. Имам една мана, не сум жива ако не пробам. Нешто додека правам. А верувам дека и сите така домакинки прават. Сега го враќам во загреаната рерна на 150 степени. И која ќе зарумени и површината на вториот ред на каде што ставив, ќе намалам температурата на 100 степени, ќе го оставам уште едно 10-15 минути да се допече, а во меѓувреме веќе ми е изладен шербетот. Еве го, драги мои, готов е. Шербетот е веќе изладен и веднаш ладен шербет ќе ставам на топол кадаев. Кадајфот е готов. Додека јас ја поставам масата за да го пробам, тој веќе ќе се излади и ќе можам да го пробам. Се остава во обичаено околу еден час до природното остинување, ќе си го прими шербетот и ќе биде спремен за јадење. Еве што ви реков, како конци се двои. Ме подсетува на детството. Кога бев мала и мама правеше точно во недела каде.
направете кои вие, драги мои гледачи. Нема да ви одземе многу од вашето драгоцено време. Ке имате дома благо за каснување, многу е ефтино, а ке ја продолжите нашата традиција. Да ви наздравам со ово убаво вино на Сковин што ми отвора душата, што ми прави убаво расположение и да ви кажам китењето со туѓи перја никогаш нема да ве направи птица. Затоа бидете тоа што сте, драги мои. Ве поздравувам и ви посакувам пријатен ден, а ние се гледаме во наредната емисија «Вкусот на традицијата». Довидувања!